Добро вечер, 21 часот и 15 минути, прво издание на емисијата Без пардон во оваа нова 2008 година. И денеска, 100 минути во ваше име прашуваме и бараме одговори, што е темата на вечерашната емисија, веднаш по рекламите. Почнуваме со Без пардон. Тема на вечерашната емисија една и единствена затоа што е обемна. Законот за лустрација. Меѓутоа, пред да ги представиме нашите гости и да зборуваме за законот за лустрација за или против, да го погледнеме материјалот од архивот на Македонија каде што се чуваат овие досија. Морам на оваа страна, господине Павле Трајанов, без пардон да ви поставам едно прашање. Вие бевте министер за внатрешни работи во едно време. Како може да се случи едно досие кое што ќе го види со своји очи, потоа никаде да го нема? Дали во ваше време исчезнуваа досија од Министерството за внатрешни работи, говорам? Не. Значи, многу тешко ако има полициско досие за некој од се водило се родини кои што има сега се случува граѓаните да се во нееднаква ситуација, односно на некој успеале да им се прешкртат имињата, на некој не. Видете се што е суштината и добро кажа вашиот соговорник од архивот на Република Македонија дека мислам овде алудирам на тоа дека побитните луѓе успеале да се чита да се прешкртат имињата. Кога се чита материјалот како од некој соработник или како сега министрот за внатрешни работи доста Димовска го злоупотребија еден многу осетлив систем, почна масовно прислушување на неселективно или не ако има оправдани потреби, тоа може да се прави. Затоа што ние сега да се разбереме. Вие бевте министер кога се прислушувал или као пратеник кога го дознавте? За доста Димовска збор? Да. Јас тогаш бев надвор од МВР. А така. Надворот МВР. Значи тогаш како што дознаве сите, дознав и јас преку пресконференција на Бранко Црвенковски. Зборуваме сега за една друга ситуација. Мене ми се наметнува еден друг проблем. Значи ова не е завршено очигледно. Ако зборуваме, значи не зборуваме за некога. Сите системи, сите држави и Соединените американски држави. Кој може да гарантира дека и денеска не се случи? Користат соработници. Извинете, значи не е спорно. Не е проблем да користи државата за заштити себе. Так, за тоа зборуваме. Не, да не излезе дека користи за заштити самиот себе, знаете не што, државата Филип, и безбедносните сега се приоритети. Создава една клима со години кај нас дека никој не треба да соработува со службите, со разузнавање, контрразузнавање. Значи, ако се работи за соработничка мрежа, која е функција да се заштити државата, е во ред. Меѓутоа, ние сега зборуваме за една друга категорија на соработници. Новинари, и така на тоа редакција, партии. Господине Ташковски, сака господине Кулковски, ве молам само размислувајте вие на тема дали во законот децидни сме, односно дали можеме да кажеме бидејќи сега имаме меч со две острици. Од една страна, доколку го направиме ова може да им направиме проблем на службите. Односно утре секој нели што работи, а од друга страна можеме да ако го прикриеме, односно да направиме услуга, ако дошите размислувате на таа тема дали овој закон е во тој дел децен, повелете го така. Времето на емисијата тече, а ние премногу теоретизираме. Обид се направи да се класифицира кој дошла код по идеологија, на леви и десни кодуши. Тоа се абсурди. Не може таква работа да постои. Што е? И ако постои и леви и десни кодуши, тоа се абсурди. Не може таква работа да постои. Што е? И ако постои идеологија, класификација на идеологија. Господин Исмаил и господин Најчевска. Лош професор, лош ученик. Јас морам да го поставам прашањето на овој начин сега. Во Македонија ни се случи и со овие досија да се прислушувани интелектуалци, да се прислушувани писатели, да се прислушувани новинари. Значи, зборуваме за интелектуалниот свет и оно што ја движи една држава кон демократија и кон добро. Значи, и во тоа време, и сега. Во времето на Филип Петровски студенти, малку подоцна новинари беа прислушувани. Значи, тоа се провлекува и трае. Прислушуване е она категорија на луѓе кои што треба да ја носат идејата за една подобра држава. Дали сметате дека со еден ваков закон не би се упатил апел или ете порака една до сите оние кои што во иднина би учеле од лошите професори во наводници, нели? Студенти кои што би сметале дека таа е добро да се заштитиме и да покажеме дека нема никој да остане амнестиран доколку прислушува новинар, поет, писател, студент. Законот за лустрација треба да не исчисти од минатото, да не донесе во иднината. Јас сметам дека не треба да имаме недоверба во државава, доколку е лоша, доколку судството не е лошо, сепак од негде мораме да почнеме. Законот за лустрација дали ќе не донесе добро или пак можеби ќе
ќе не наведе да ставиме на закачалка луѓе кои што не треба да ги ставиме, на тоа останува да видиме, меѓутоа дека од негде треба да почнеме и дека треба да имаме доверба во оваа наша држава и во нашата иднина, а за да го направиме тоа мораме да расчистиме со минатото. Останува да видиме како сето тоа оваа власт сега и луѓето што понатака ќе доаѓаат ќе успеат да го спроведат. Јас ви благодарам што вечера бевте мои гости, ви благодарам на гледачите што останаа цели 100 минути со емисијата Без пардон и наредниот понеделник во исто време 9:15 часот во ваше име ќе прашувам и ќе бараме одговори. Останете со Македонската телевизија. Добра ноќ.